Нова улица добија жителите на Втори и Трети реон во Делчево. Станува збор за изградба на крак од улицата Илинденска, која ги поврзува двете населби во Делчево. Улицата е изработена од бекатон плочки со дебелина од 8 сантиметри и вградени улични рабници. Изграден е и канал за одведување на атмосферските води во должина од 60 метри и ограда за полесно движење на пешаците, бидејќи улицата има доста голем наклон. Долги години ја чекаа жителите оваа улица и сега задоволни што општината имаше слух за нивните барања. Таа улица едвај се чекаше после толку години. Пошто некако, кој да го рече, тоа остана како слепо црево на таа улица. Можеби повеќе, јас сум 55 години, до сега, како што гледам, добро е направено. Ако се продолжи и тоа да се спојат тие кракове, за да не испадне црна улица у цело Делчево тука, многу убаво ќе биде. За скалата нема проблем, ама тоа е пат што нанос од вода што тече, тоа, онова, секако дека смета, има кал и на скалата, деца минат, од тука стари луѓе минат. Сега со тоа што се е направило е многу убаво. Поврзува. Да, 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 може и од тука таксика дојде и таксито се плаши да дојде да заврти, разбираш, некои луѓе стари, болни, ќе ги остави на сред пате тамо, не може да си дојдат до дом. Сега е многу убаво тоа. Оште поубаво ќе биде и тој крак да се направи, и тој крак. Иначе е се убаво. Мислам, доста и чекахме за да се направи. Тоа е многу чекање. И мака, посебно деца на училиште кои ќе одат, потешко спаѓат, потешко се качуваат, така да мислам дека е супер. Овој проект се реализира со взаемна соработка на Општина Делчево и Владата на Република Македонија, односно обезбедени се 500.000 денари од програмата Поддршка за имплементација на декадата и стратегија за ромите, а останатиот дел во висина од 655.220 денари се обезбедени од буџетот на Општина Делчево.